Јас за времето на ВМРО никогаш не сум бил министер. Погрешно те информирале, затоа што паушално ги избориш сите работи. Трета работа, се што добиле Ромите, добиле за времето на Социјалдемократскиот сојуз. Стратегија за Ромите, декада за Ромите, прв заменик министер во историјата на Ромите, инклузија на Ромите. Значи, јас сум бил министер, за да знаеш, и ти као и други што вика сум бил министер за инвестиции, да знаеш дека јас сум бил заменик министер од 2003 до 2006 година. Тоа, за Калемче, напиши си увод, за друг пат да знаеш да запамтиш. А ќе провериме и твоето богатство, господине докторе, како ти функционира твојата амбуланта во Тетово, на друго име, и која попладнето идеш, нагледуваш и гледаш и ги собираш само арашот и парите. Јас како пратеник ќе покренам твоето богатство што си го стекнал за една-две години, а ја 30 години бизнисмен, ќе се споредувам со тебе во некоја друга седница. Јас сум мислена именка за тебе, тоа и ти добро самиот го знаеш. Јас сум име и презиме во Тетово, а ако разговараме односот меѓу мене и тебе, ти како вагабонд со војводите, а ја како еден чесен стопанственик кој доста допринел за оваа држава и доста даноци платил, за разлика од тебе, што работаш од сите страни и што посетуваш болни да им земаш арач по 200, по 300, по 400 евра. Ова да го знаат граѓаните, каков доктор имаме ние во Тетово. Самке Ивримовски е познат во Тетово и сите го знаат. Самке, Тито за тебе, тоа да го знаеш. И тоа, затоа го кажувам втор пат и на твојата колешка пратеничка кажав и тебе ќе ти кажам. Меѓутоа, твојот завршеток ќе биде многу лош. На жалост, твоето криминално богатство што си го стекнал за време на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Јас ќе го проверам лично тоа.